Турнејата беше добра. Турнејата беше окей. Фантастично поминавме. Као хајлајт ќе ги нагласиме сите датуми кои што ги отсвиравме, сите публики кои што не гушнаа и неколкуте бурги што не разбудија во различни места во Хрватска, ако не се лажам. Во 8:30 и 8:45 часот наутро, за да бидам попрецизен. И секако најодговорниот концерт што некогаш сме го, или концертот со најголема одговорност во Скопје, од извесен хуманитарен карактер за Кочани, тоа беше веројатно најубавиот и најбогатиот и најбујниот и најтешкиот и најодговорниот. И се надеваме дека ќе нема потреба уште еден таков да свириме. Во око на привидната љубов и сум тврд ко орев за вистината. Во Загреб, кога не разбуди од 9:30, мислим да беше тако. Отидовме со гитара и тоа беше дебакл еден неверојатни размери. Не знам дали немаше ритам нашиот настап во Радио Студен, или немаше интонација, или не знаевме да пееме, или не знаевме да свириме. Мислам дека се беше во не. И не плюс не плюс не, тоест минус плюс минус плюс минус плюс минус, четири минуси кога ќе е овакво, а ние бевме тројца, тоа испаѓа плюс. Така што беше супер позитивна атмосферата. Осветлува и сече небо, дише, дури плива. Сака да знае. Хуморот мислам дека е од ретките лековити напитоци што ги имаме ние, вака, да се одразам некако попоетски. Склопувам.